20 до 40% от македонската економија е во доменот на сивата економија, според проценки на Finance Team, како не се лажам. Тоа е огромен број, огромен процент. Кога ќе стасаме ние, кога ќе се доближиме до, до моделот да што повеќе работат нашите кредитни картички, а што помалку кешот? Ќе работиме и на тоа. Јас сум исто така поборник да може да користиме картички на секаде. Секогаш другата страна има една, да кажеме, отпорност кон ова или се спротивставува, затоа што велат провизиите им се големи, тоа е на некој начин оправдувањето, па затоа не користат картички и така натаму. Но полека системот ќе се движи во таа насока. И повторно ќе го спомнам моментот со вкрстените контроли. Ќе го објаснам на следниот начин. Вие сте фирма која што произведува нешто или тргува со нешто што е во прехрана, пијалоци, независно. Ако во преку царина сте поминале, бидејќи најчесто е увоз, а ако од производство во земја имате нормативи, од тоа, тоа и тоа, колку количински може да се произведе нешто, тоа или во литража, или било како. Ке ги побарате фактурите, ќе направите вкрстена контрола, ќе влезете и ќе направите каде што ќе кажете во последните 3 месеци, 5 месеци, независно. Сега го кажувам како пример. Само за да докажеме дека може да има контроли. И вие продавате, така. Носите на едно, на друго, на трето место. Овие другите таму све на црно работат. Ни фирма не имаат евидентирано. Кој направи контрола да види во вкрстените контроли дали продаваат на физички лица, дали продаваат на правни лица, дали тие правни лица функционираат, како им е состојбата на залихите и така натаму. Сакам да кажам дека, пример, шпагети. Не може да не знае газдата колку увезо шпагети во држава. Е, сега дај по фактури да видиме кај ги продаде. Министерка. Па понатаму, видете, е фактурата ќе ги реши овие проблеми. Но јас велам дека, ако се сака, се се може. Втор момент. Управа за јавни приходи треба само со три вакви предмети да се занимава и ќе видите како ќе се смени однесувањето на сите. Три случаи да отвори со вкрстени контроли, ќе видите колку по-сериозно ќе се пристапи на проблемот. Може така се случи, но јас сум скептичен. Ја имам едно чувство дека многу полесно и многу побрзо работите ќе се решават во општеството со дигитализација на услугите, со... Не разбирам, например... Е, фактура, да. Ама ова, например, што го спомнавте со кешот, знаете кај прави проблем? Кај прави проблем? Е, затоа што имаме многу луѓе што доаѓаат од диаспора со кеш. Добро. И тие секојаш ќе функционираат со кеш. Кој ќе дојдат тука? Не мора да значи. Тие доаѓаат тука... Тие што доаѓаат, доаѓаат со кредитни картички од нивните земји. Тие пари што ги ставаат тука, им ги даваат на своите роднини, пријатели кои имаат кредитни картички. Знаете што ми идејата? Знаеме, двајцата дека на платата, например, на данокот, не имам го спомнав, е очена. Така е. Не знам таму, чув некоја така бројка, 25, 28, 30, може да и повеќе, да е? Катастрофа, дури јас е, имав за потребите на ребалансот. Што да ви кажам, катастрофа е, ни 25%, ни 20% не е. Видете, јас купувам стан. Така. Викендичка, не знам, апартман било што. Во еден момент, сигурно влегувам во комуникација со државата, правна комуникација со државата, а тоа е моментот кој јас сакам да добијам имотен лист. Инако, ако немам имотен лист, као да не сум газда, така? Така. Не? Државата не може да ми каже, услов за да добиете имотен лист е да оставите трансакцијска сметка и државата, а контативно ќе си го симиња данок од имотот без да ме праша, како што кога ставаме траен налог во за плакење струја, ми симиња пари и завршена приказна. Зашто тоа? Тоа ќе имаме 100% наплата. Може, ќе се побунам,
ќе биде тоа квантативно, пеќачаме и многу е малку и така натаму. Сега во ваше и моје детово, нели, се бунеле луѓето, бидејќи имало согласување на данокот на имот, па многу интересна изјава прочитав на една жена, вика, абе зашто ми го зголемиле имотот од 100%, не знам, сега треба 6000 да плакам во тој стан, а ја не ни живеам во тој стан. Па затоа, ќе не живеш во тој стан. Зашто не може тие пари да се собираат автоматски? Во многу земји тоа е нормална пракса. Луѓето не мора да... Вие им давате решение, па сега мисли дали да плати, нема да плати. Па вие контрола, па после ќе се судиме. Тоа е... Видете, јас заради тоа и кога зборуваме за децентрализација, многу сум... Од една страна срекна ние да имаме децентрализација како што замислуваме и посакуваме, но фактите зборуваат нешто сосем друго. Сега данокот на имот е изворен приход на општините. И тука, само од аспект на закон, може да се смени, да се напише ваков или таков закон, но надлежност е кај општините. Што значи тоа? Еве сега, сакам само да доловиме една ситуација, и бидејќи по азбучен рит ми се наредени, Жала Марачинова е прва, ама најверојатно дека и голем дел од другите општини ќе се констатира истото. Во планот за 2024 година они велат дека 8 милиони денари ќе наплатат данок на имот, а они од тие 8 милиони наплатиле само 1 900. Тоа е точно 20%, помалку од 20%. Значи, 1 900 000. Се извинувам. Нивните плати вкупни се скоро 9 000 000 денари. Што значи тоа? Ако не се трансферите од другите нивоа на власти, не можат ни плата да земат. А каде е ситуацијата со обврските што треба проекти да реализираат и така натаму? Ако не почнат да работат и да го при... Како го проценили дека 8 милиони треба да наплатат? Предпоставувам дека е на база на издадени решенија, така? Значи, не наплакеат. Што не наплакеат, јас сега, и не знам, ќе се обидам да направам промени во законот, предпоставувам дека ќе се договориме и дека и пратениците ќе се согласат и така натаму, затоа што ова е неиздржливо решение. И сега некој кој ќе ми рече, ама зошто сега се замешавте за општините во делот на развојот, во делот на децентрализацијата, како да не се замешаме? Создаваат долгови, кои што чинат пари, после општините се заглавуваат, граѓаните се несрекни. Кој ќе ми дојде мене некој, тето, гостик, Велес, Скопје, небитно. И јас сум сега централна власт, така? Зарем не ми е мене обврска да се грижам и за тие граѓани? Зарем не ми е на мене обврска и тие да имаат подобри услови за живот? И ако ги оставам овие да прават што сакаат, ќе имаме никаква наплата, ќе чекаме цело време трансфери од буџет, затоа што не се контролират и они ќе живеат како цареви, ќе имаме ситуации, ќе купуваат бесни возила или скапи возила или не знам што бидејќи, нели е битно какво ќе било возилото, тоа што ја едам пешки наваму натаму, а министер сум шо? Ми падна круната, може ја носев круната, па ми падна, мислам, мора да бидеме реални. И сега се согласувам со вас дека треба да се размислува во таа насока, но имам една друга ситуација. Кога одев на терен, дискутирав баш во некои од помаливе општини во однос на тоа дали сите куки се запишани и добиваат решение за данок на имот. Дел од нив не се легализирани, никој не ги руши, ништо не се прави. Ми велат, министерке, единствен начин да ги внесеме сите во системот е Евано да ни помогне, бидејќи нема куќа во која што нема струја. Така? Така. Не ги даваат податоците. И сега може би ние како држава треба да размислиме во тој дан. Јас сум спремна се што можам да направам како министер за финанси, првин да ги детектираме. Ја тоа сакам да го кажам. Да ги детектираме, ние не знаеме со што располагаме. И повторно ќе биде како и во другиот дел со сивата економија кај бизнис секторот.
До кога ќе плаќаме ние? За сметка на други што не плаќат. Притоа, тука, не споменувам националност. Не, има и во наше населени место истото што се спорува, за да не бидам разбирана исто погрешно. Меѓутоа, јас велам, до кога ние со се уредно ќе плаќаме за сметка на тие што немаат пријавено... Пазете, имало... Така ми велат, во 90-тите има куќи изградени што не се легализирани. Колку имаше до сега закони за легализација за 1 евро и така натаму? Не постапуваат. Тука треба да се измени, може би, законот. Може би треба нешто да се направи, затоа што се додека не ги впишеме и да им даме решение да платат, имаме проблема. Тие не се заинтересирани да легализираат, во меѓувреме никој не ги руши. Знаете како е, градоначалникот ја има таа обврска. Кој градоначалник се... Јас, освен себе си, да речам, не познавам некој друг човек што сака да, да се расправа со другите во насока на тоа, вака го читам законот и не попуштам. Сите други, ама чекам, вака, ама така. Затоа велам, првин законско решение и впишување на овие, кои ќе видиме со што располагаме и како, можеме да пристапиме и кон промена на даночните ставки. Но не може и понатаму да ги товариме истите луѓе.